Почитувани добар ден, ги следите вестите на канал 8. Откупот на јагињата во источниот регион годинава потфрли. Сточарите се разочарани од ниските откупни цени и стравуваат дека тоа може да предизвика преполовување на нивните стада. Тони Ајтовски со деталите. Негативниот тренд во откупот и пласменот на јагињата и јагнешкото месо од источниот регион продолжува и оваа година. Сточарите велат дека веќе не можат да ги издржат условите за одгледување на стадата поради високата цена на сточната храна, но и слабиот интерес за откуп на домашното и увоз на јагнешко месо од странство. Откупните цени што ги нудат трговците стигнале до максимално ниско ниво, што не ги покриваат ниту основните трошоци, а за заработувачка не може ни да се размислува. Ниту ветените субвенции од државата не се исплатени навреме, па уништувањето на сточниот фонд оди се позабрзано, особено во виничкиот крај. Катастрофа. Ни иде јагне, ни се купува, нема цена. Јагне се купува по 80-90 денара. Тоа е катастрофа за нашата држава. Покрај таа цена оде сточарство целото. Кес нема сточарство. Откуп нема, нема цена, нема наплата. Друго, да се надобрза дека оваа година сам дадел јагнината по 100 денара и не сами платени. Никој не поведува ред. Што ќе правите вие со стадото? Што ќе правиме? Ќе продаваме, ќе ништеме, ќе ријадеме, ќе колеме. Ништо подобра не е состојбата со овчарството и во Малешевијата, регион што со деценија е познат по извозот на јагнешко месо и на млечни производи, како заштитен бренд. Негде пред десетина години бројот на овци во Малешевијата беше околу 20.000, а сега бројот е околу 8.000. И тој тренд и денес повторно паѓа. Имаме разговарано со неколку земјоделци и тие кажуваат дека се приморани да ги продадат овците, бидејќи нема за гарантиран откуп на јагнето, нема за гарантиран откуп на сиренето, а истото се случува и во другите земјоделски гранки. Великденските и првомајските празници биле последната надеж за сточарите оти ке ги продадат јагињата, но поголем дел од грлата што веќе биле планирани за продажба им останале во стадата. Тие веќе ја надминали потребната тежина до 20 килограми, па сега веќе не можат да се продадат. Затоа сточарите велат дека ќе имаат непредвидено зголемување на трошоците, поради тоа што се принудени дополнително да набавуваат храна, но и да се грижат за пласменот на млекото. Драстичното намалување на бројноста на стадата или пак нивното целосно уништување им е единственото логично решение, што на крај води кон колапс на овчарството и загуби и за производителите и за државата. Археолошкиот локалитет Виничко Кале по пауза од 6 години повторно е во истражувачкиот фокус на археолозите од Музеј Теракота. Ископувањата се насочени кон објектот Цистерна, што беше откриен во 2008 година. По пауза од 6 години деновиве продолжуваат истражувањата на најголемата доцно-античка населба, која на светската карта на археологијата е датирана како значен ранохристијански центар. Овој пат археолозите од Музеот Теракота ископувањата ги насочија кон објектот Цистерна, кој што беше откриен во 2008 година, а во кој е пронајден материјал од 3, 4 и 5 век пред нашата ера. Музеот на град Виница после 5 години истражување на Виничко Кале, значи последен пат се истражуваше 2011, сега продолжува со истражување на проект до истражување и расчистување на објект Цистерна, кој што се наоѓа во највисокиот дел на Виничко Кале. Цистерната е објект кој што бил користен во вториот век пред нашата ера и подоцна бил користен одреден период, а подоцна била користена за отпаден шут, отпаден материјал, кој што населението кој што живее на просторот на Калето го фрлал својот шут и има повеќе материјал од различни временски периоди на користење како депонија. Најубавиот материјал што го пронајдовме во цистерната е датира од 5-тиот, 4-тиот и 3-тиот век пред нашата ера. Овде пронајдовме многу убави раноантички садови кои што ги имаме изложено во музеот. Значи тие се од фина глина, убави изработени, убаво декорирани. Најразлични типови, кои што подоцна беа реконструирани, конзервирани и сега може да се видат во нашиот музеј.
Истражувањата продолжуваат во предстојниот летен период до целосно истражување и заштита на објектот и создавање услови за конзервација, а истите се овозможени од Министерството за култура на Република Македонија. Матурантите од средните училишта в сабота ќе го полагаат првиот предмет од државната матура. Испитите започнуваат во 10 часот. Активностите на матурантите не завршија со завршувањето на матурската вечер. Следува полагање на матурата, чиј што прв испит е закажан за 27 мај, сабота. На 27 мај се полага македонски јазик и литература, на 10 јуни се полага странските јазици, или во нашиот случај англиски јазик, на 12 јуни се полага математика и на 14 јуни се хемија, физика, биологија, историја, бизнес, естетика и филозофија. Уште да спомнеме дека предметот математика за сите матуранти ќе се реализира во соседното училиште со Лјупчо Сантов поради малиот број на пријавени кандидати. Од Средното општинско училиште Гошо Викентиев за државна матура се пријавени 49 матуранти. Останатиот дел матуранти ќе полагаат завршен испит во 3-годишното и 4-годишното образование. Испитите започнуваат во 10 часот. Инаку, матурата е значаен дел во образовниот процес и представува збир од повеќе екстерни и интерни испити, со кои се проверуваат и се вреднуваат знаењата, вештините и способностите на учениците кои ги стекнале во 4-годишното средно образование. Оркестарот на Кочанската гимназија Лјупчо Сантов доби прво место на државниот натпревар за хорови и оркестри, што се одража во Кавадарци. Во силна конкуренција од најдобрите оркестри на средните училишта во државата, Кочанското средно училиште освои најголем број бодови. По обезбедениот пласман за учество на државниот надпревар, оркестарот на средното општинско училиште Лјупчо Сантов Кочани прв и во државата. Во конкуренција од 8 најдобри оркестри на средни училишта во државата, на надпреварот на хорови и оркестри што се одржа во Кавадарци, оркестарот на Кочанската гимназија го освои првото место. Ние ја освоивме првата награда или прво место со вкупно 93 бода во категоријата мешан оркестар. Иако за нас не беше поволен датумот, затоа што една третина од оркестарот се учесници од четврта година, т.е. матуранти, но и без нив некако успеавме да добиеме сепак прва награда. Ако ми дозволите, јас би сакал јавно да им се заблагодарам и да ги прочитам учесниците. Тоа се Елена Борисова од први 5 клас флейта, Михаела Коцева први 8 клас флейта, Настасија Тодорова втори 7 клас флейта, Ивана Јаношевик втори 7 клас флейта, Анастасија Андова први 7 клас гитара, Андри Стојанов втори 6 клас гитара, Рената Стојановска втори 6 клас гитара, Марија Трпевска втори 7 клас гитара, Давид Тасев втори 6 клас гитара, Ангела Ајтевска трети 6 клас гитара, Анастасија Петрова трети 6 клавир и Дејан Новаков трети Е1 тапан. Е1 затоа што нашиот ученик беше матурант на тапан, па значи во соседното училиште од Емауц зедовме едно момче кој што се вика Дејан Новаков и на кого што јас му се заблагодарувам. Филипов рече дека голема подршка околу подготовката на аранжманите и околу самото учество на надпреварот добиле од професорот Лјубиша Филипов, на кој што му се заблагодари за пружената помош. Задолжителна композиција беше една композиција, т.е. народна композиција, по избор на професорот. Јас се решив, зашто друго, ако не за нешто од нашиот крат, ајде ред се редат, Кочански семени. Со професорот Лјубиша направивме убав аранжман, кој го разработивме за овој оркестар. А втората композиција беше по слободен избор. Со учениците заедно се одлучивме тоа да биде Love Secret од Драган Даутовски. И мислевме дека имавме впечатлив наслов, не само што мислам, туку потврда за тоа е првата награда на државно ниво. Филипов им честиташе на членовите на оркестарот и рече дека оваа награда ќе значи поттик за уште поголем труд во иднина и редење успеси на државни и меѓународни надпревари. Инаку, надпреварот е во организација на Сдруженијето на музички педагози на Република Македонија, а учествуваат околу 350 основни и 100 средни училишта од државата. Штафетата на младоста, некогашниот симбол на Денот на младите и на роденденот на Јосиф Броз Тито, повторно беше пронесена низ улиците на Кочани.
Почитувачите на ликот и делото на некогашниот председател на социјалистичка Југославија по повод 25. мај приредија прослава во центарот на градот. Некогашните Титови пионери, а денешни пензионери од Кочани, не го заборавија 25. мај. Според нив, тоа е еден од најубавите денови во месецот, кога во поранешната заедничка држава Југославија се славеше роденденот на нејзиниот председател Јосип Броз Тито. Со свечено дефиле, развиорени македонски знамиња и југословенски тробојки ја пронесоа штафетата на младоста по улиците на градот. Така, членовите на Сдруженијето граѓани, почитувачи на ликот и делото на Тито, го одбележаа денот на младоста и ги освежија спомените на времињата кога гордост стоеле при интонирањето на некогашната химна. Во името на ликот и делото на нашиот патрон Јосип Броз Тито, ги повикувам сите наши сограѓани и цела Македонија да се сетат на убавите моменти во животот кои што ги има живејќи во Титова Југославија. За секогаш ние би сакале да продолжи да оставиме на младите убави спомени, убави моменти од заедничкиот живот. Со песна и оро на свеченоста се придружија повеќемина граѓани и гости кои дојдоа и од поранешните југословенски републики. Рекоа дека им е убаво што барем со мислите се враќаат во времињата кога се живеело подобро, кога од Гевгелија до Крајни се патувало без пасош, а сегашните различни народи славеле исти празници. Па многу поубаво сите живееме. За сите беше убаво, никој не мислише, сите одеа на одмор, убави плати зимаме, али сега се измени сосем друго. Радуваме што се ово обновља, што никад, нажалост, више не ќе бити као што е било. На годинешниот 25. мај се навршуваат 125 години од раѓањето на маршалот и председател на поранешна Југославија, кој, иако во децениите што следуваа беше оспоруван, голем број негови современици се сеќаваат на времињата кои за нив биле многу подобри од денес. Рекоа дека неоспорен е неговиот придонес за признавањето на македонската нација и држава, која успешно се развиваше во заедничките граници на некогашната татковина. Проект насловен Велородео реализира Сдруженијето на граѓани Екологик од Скопје, чиј домакин беше основното училиште Раде Кратовче. Учествуваа 10 училишта од Брегалничкиот регион, а целта е промоција на велосипедот како превозно средство. Преку проектот се истакнуваат бенефитите од секојдневното користење на велосипед. Сдруженијето на граѓани Екологик од Скопје во основното училиште Раде Кратовче го реализира проектот насловен Велородео. Кочанското училиште е едно од 10 училишта во Македонија кое што учествува во проектот. Со проектот се изработени повеќе игри од страна на Екологик, преку кои децата би требало да научат повеќе за велосипедот како превозно средство, а исто така ќе се промовира велосипедот како средство за транспорт и бенефитите од користење на истиот. Организираме настан Велородео 2017 во Кочани, во основното училиште Раде Кратовче, каде се собрани 10 основни училишта, кои ќе се надпреваруваат меѓу себе. Како што можете да видите од теренот, имаме преку 15 различни вежби кои се изработени од страна на самиот тим на Екологик и од партнерите, со тоа што како партнери би сакал да ги извивам основното училиште Раде Кратовче, кој помогнаа многу за целата организација, источниот плански регион и неколку локални компании од Кочани. Во проектот учествуваат ученици од 5 до 7 одделенија од секое училиште на кои што им се презентирани игрите. Настанот се реализира на ниво на Брегалничкиот регион, каде што право на учество имаат 100 училишта од Македонија. Клубот за планинарски спортови Москито од Кочани го реализираше маршот по Осоговските планини до врвот Китка. Освен тоа, се реализираше и традиционалната меѓународна велосипедска тура околу Охридското езеро. Клубот за планинарски спортови Москито успешно го спроведе најавениот марш на Осоговските планини со искачување на врвот Китка на надморска височина од 1850 метри. Учесниците на маршот поминаа патека долга 37 километри во двата правци, а собирното место за тргнување им беше площадот од Кочани, пошто со автомобили отидоа до местноста Крушка од каде започна турата. За сите планинари кои се искачија до врвот, беше обезбедено планинарско гравче во манастирот Света Богородица во селото Небојани. Во рамки на редовните активности, клубот ја реализираше и традиционалната меѓународна велосипедска тура околу Охридското езеро. Како партнер во организирањето на турата се јави и бугарското туристичко друштво Оиларипи од Софија.
Обиколката на езерскиот брег беше на релацијата од Охрид преку Струга до граничниот премин Кјафасан, а оттаму преку Лини во Албанија до Свети Наум и враќање кон Охрид. Целата тура траеше десетина часа, при што се помина патека долго околу 100 километри. За следниот викенд, од клубот за планинарски спортови Москито најавуваат уште една активност. Се работи за традиционалното искачување на Титов врв на Шар планина на надморска височина од 2748 метри. Планинарскиот марш ќе се реализира во соработка со планинарското друштво Љуботен од Тетово. Тргнувањето е в сабота во 7 часот од паркот во Кочани, а истиот ден е планирано искачување на Јелачки врв. Вечерта во хотелот Попова Шапка свечено ќе биде означен почетокот на манифестацијата, а следниот ден, в недела, е искачувањето на Титов врв. Од клубот ги повикуваат заинтересираните од Кочани да учествуваат на маршот, при што секој учесник одговара за својата психофизичка подготвеност, а учеството не собствена одговорност. Пријавувањето на заинтересираните за учество на маршот е кај председателот на клубот за планинарски спортови Москито, Круме Цеков. Следува информацијата од спортот. Во средата се одигра последното 30-то коло во третата фудбалска лига Исток, во која екипата на Осогово на домашен терен доживеа пораз од Струмичка Беласица. И покрај тоа, нашиот третолигаш веќе обезбеди директен влез во втората лига за наредната сезона. Фудбалските третолигаши од источниот регион го искористија празничниот ден и во средата го одиграа последното 30-то коло од овогодишното првенство. Фудбалерите на Осогово на домашен терен го пречекаа лидерот на табелата Беласица од Струмица, а нивните верни навивачи од таборот на Сеимените приредија вистинска празнична атмосфера. Со скандирања, песни и навивачки реквизити, на моментот му додадоа поголема свеченост, со што им заблагодарија на фудбалерите за успехот од догодина во Кочани да се игра второлигашки фудбал. Одам на двете трибини на Никола Мантов не биле толку исполнети кога се играл надпревар од третата лига, но оние што дојдоа уживаа и во атмосферата, и во играта, и во головите. Иако жолто-сините доживееа пораз од 6-4, сепак надпреварот беше интересен и возбудлив, а единствените моменти на нервоза и незадоволство кај домакините беа одлуките на судијата Ангелов. Гостите први дојдоа во водство уште во 7-та минута со голот на Джонов, но домашните изедначија само 3 минути подоцна со погодокот на Манов. Таквиот вовет навести дека има многу голови на двете страни, што подоцна и се реализираше. До крајот на првиот дел од средбата, гостите постигнаа уште 4 погодоци, но сепак тоа неа намали возбудливоста на надпреварот. Головите ги постигнаа Костовски во 21-та и 23-та и Марич во 30-та и 43-та минута, пошто на пауза се замина со резултат од 5-1. Во вториот дел пак се разиграа домакините и со головите на Мојсовски во 56-та и 58-та, како и на Манов во 64-та минута, тие намалија на достижни 5-4. Сепак, во 65-та минута, при една интервенција на домашниот Цветанов во 16-никот на Осогово, судијата Ангелов виде недозволена игра и досуди пенал. Гостите го зголемија водството и го поставија конечниот резултат по сигурниот удар на Костовски. Иако до крајот на надпреварот имаше ситуации поради кои и жолто-сините можеа да шутираат од 11 метри, сепак судиската одлука беше поинаква. За одбележување е што поради и доделените црвени картони, домашниот тим ја заврши средбата со само 7 играчи во поле. Како и да е, со освоените 60 бода, Осогово го задржа третото место. Со оглед што Каменица Саса претрпе пораз на гостувањето во пробишти против Рудар, разликата меѓу нашиот третолигаш и Каменичани остана 5 бода. Со тоа, жолто-сините од следната сезона ќе играат во второлигашко друштво, во многу посилна конкуренција, во која освен Струмичка Беласица ќе се најди и Штипска Брегалница и уште неколку екипи кои треба да го предизвикаат интересот на публиката и таа да може да гледа поквалитетен фудбал на Никола Мантов.
Почитувани, временската прогноза беше последната информација во вестите на Канал 8. Следете ни на нашата веб страница kanal8.mk. Останете и понатаму со нас. Довидување.